Добар ден. Саботно издание на Дневникот на регионалната телевизија О2. Во Центарот за култура во Куманово се одржува 15-тиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Конгресот ќе трае два дена, а се очекува реизбор на актуелниот председател Никола Груевски, кој воедно е единствен кандидат. Здружението на специјалисти по семена медицина апелираат: никако антибиотици без консултација со доктор. Подневников за лековитите својства на маслото од канабисот за медицинска употреба. Преку обуки за преквалификација на невработените лица за дефицитарните кадри во градот, Општина Охрид ќе намалува невработеноста во Охрид. Охрид доби специализирана подавница за вегетаријанска храна. Одва прашува колку охриѓани се хранат здраво. Колкава е совеста на граѓаните? Што остана на излетничките места по првомајскиот излет? На детскиот литературен фестивал Ракатки 2015-та, ученичката од основното училиште Деврца Моника Јончевска ја доби првата награда. Македонија ќе биде организатор на Европското првенство во Кенда. Покрај локални и регионални теми во Дневников вообичаено и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Петнаесети конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. На конгресот се очекува реизбор на актуелниот председател Никола Груевски. 56% од респираторните инфекции се лечат со непрописно пропишување на антибиотик, покажува истражувањето спроведено од Сдруженијето на специјалисти по семејна медицина. Кралското семејство доби нова принцеза, се породи Кејт Мидлтон. На 15-тиот конгрес на владеачката ВМРО-ДПМНЕ во Куманово, председателот на партијата Никола Груевски истакна дека партијата има огромна поддршка од народот и бележи 9 изборни победи, а бројот на членови достигна над 165.000. Груевски додаде дека ВМРО-ДПМНЕ е прва партија која на дело покажа дека може да обезбеди перспектива за граѓаните на Република Македонија. А со цел подобрување на животот на граѓаните, развојот на економијата ќе остане еден од главните приоритети во наредниот период. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во своето обраќање на 15-тиот конгрес на партијата во Куманово истакна дека ВМРО-ДПМНЕ е партија која во последните 10 години нанижала 9 изборни победи, во која добиле убедливата поддршка на мнозинството граѓани без ниту еден пораз. Во исто време, организацијската, логистичката и техничка инфраструктура на партијата е сериозно зајакната, вклучувајќи го и новиот објект на Централниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Бројот на членови нарасна на над 165.000, како никогаш во историјата на партијата. Бројка констатирана после завршената операција за ажурирање на членството. Така во периодот од преходниот до овој конгрес 2011-2015 прокниживме 4 изборни победи, два пати на парламентарните и поеднаш на локални и на председателски избори. Тие победи не дојдоа ниту случајно, ниту некој не ги поклони. Тие победи се доверба и подршка од мнозинството граѓани на Македонија. Тој додаде дека поддршката од мнозинството граѓани доаѓа како резултат на нивното работење, држењето до дадениот збор, посветеноста, одговорноста, чесниот пристап кон работата и илјадниците проекти. Груевски истакна дека ВМРО-ДПМНЕ на дело покажа дека може да обезбеди перспектива за граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ е единствената политичка партија во Македонија која заедно со коалицијата стана синоним за создавање и отворање на нови работни места преку обезбедување одлична бизнис клима и услови како за домашните, така и за странските инвеститори. ВМРО-ДПМНЕ е стана и синоним за инвестиции во инфраструктурата, бидејќи во време на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се гради толку многу, што е неспоредливо со некои минати времења на СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ е стана синоним за политичка партија во која се има доверба, во смисла дека држи додадениот збор и ветеното го реализира. ВМРО-ДПМНЕ е преку своето делување, преку отворањето на нови работни места, инвестициите на државата во време на нејзино владење, е прва партија и коалиција која на дело покажа дека може да обезбеди перспектива за граѓаните. Тој потенцираше дека како и во изминатите 4 години, така и во наредниот период, развојот на економијата ќе остане еден од главните приоритети со цел подобрување на животот на граѓаните.
Во Куманово денес и утре се одржува 15-тиот конгрес на владеачката партија. ВМРО-ДПМН ќе бира председател, а единствениот кандидат за оваа функција е актуелниот председател Никола Груевски. На денешниот прв дел од конгресот, отворен за јавноста, свое обраќање покрај Груевски има и представници на коалиционите партии. 15-ти конгрес на владеачката ВМРО-ДПМН денес и утре се одржува во Куманово под мотото Силна Македонија. На конгресот ќе биде избран председател на партијата, единствениот кандидат за оваа функција актуелниот председател на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Кандидатурата на Груевски е поддржана и подпишана од голем број интелектуалци, основачи и актуелни функционери. Изборот за председател на партијата е 10-та точка на дневниот ред, а гласањето ќе се одвива утре. Освен јавно обраќање на председателот Никола Груевски, свое обраќање на конгресот има и председателот на Социјалистичката партија на Македонија Љубислав Иванов Дзинко, како и министерот за образование Абдулаким Адеми. Адеми во името на партијата ДУИ посочи дека имале многу квалитетна соработка како коалициони партнери со ВМРО-ДПМН. Разговорите за функционирањето на партијата во изминативе 4 години, моменталната политичка ситуација во земјава, како и курсот на ВМРО-ДПМН во наредниот период, ќе се одвива за затворени врати како втор дел од денешниот настан. Инаку Груевски за председател на партијата првпат беше избран на конгресот во Охрид 2003 година, а дотогаш партијата ја водеше Љупчо Георгиевски. 14-тиот конгрес на партијата ВМРО-ДПМН беше одржан во Битола, а 13-тиот во Штип. Непрописно пропишување на антибиотици без претходни дополнителни анализи во 56% од сите случаи со респираторни проблеми. Покажува истражувањето на Сдруженијето за специјалисти по семејна медицина, респираторна група во соработка со Центарот за семејна медицина при Медицинскиот факултет во Скопје и Меѓународната респираторна група. На симпозиумот кој се одржува деновиве во Охрид, се презентирани дел од резултатите на 37 доктори со обработка на 4569 пациенти со епизоди на акутна респираторна инфекција кои побарале консултација со својот избран доктор. Респираторните инфекции се една од најчестите причини за посета на доктор. Речиси 90% од сите случаи се предизвикани од вирус каде не е потребна антибиотска терапија, а во 56% од случаите имаме непрописно пропишување на антибиотик. Доктор Радмила Ристоска рече дека ова е прв симпозиум за рационална употреба на антибиотици на ниво на примарна здравствена заштита. Се надевам на плодни резултати. Тука ќе бидат презентирани резултатиот од нашиот проект. Очекуваме поволни резултати, продолжување на животот на антибиотиците и успех во работата. Доктор Катерина Ставрич изјави дека досега ваква студија е направена во 90-тите години многу мала, така да нема податоци што се случува реално. Од досега обработените третина од податоци од спроведеното истражување, податоците говорат дека голем е процентот на несоодветно пропишан антибиотик, додава Ставрич. 56% од пациентите примиле антибиотик за акутна респираторна инфекција. Респираторните се земени затоа што тука најчесто се препишуваат антибиотици нерационално, бидејќи во главном се тоа вирусни инфекции кај што не би требало да се. Од овој проект ќе произлезат и препораките за матичните доктори, но и за Фондот за здравствено осигурување за дополнителни алатки кои ќе му помогнат на матичниот доктор да донесе правилна одлука, додава Ставрич. Ово истражување ни овозможи да се види на каков начин се препишува антибиотикот во Македонија, за да може потоа соодветно да се реагира, истакна доцент доктор Жајм Корира да се УЗА. So the survey that was been presented before did not include Македонија. Македонија не е ни најлоша, но не е ни најдобра земја кога станува збор за истражувањето, туку се наоѓа некаде во рамките на земите од југоисточна Европа. Многу е важно ова истражување бидејќи се пропишуваат одредени правила и регулативи кои треба да ги следат докторите да не пропишуваат секогаш антибиотик ако нема потреба за тоа, но исто така треба да се едуцираат и пациентите секогаш да не бараат антибиотик ако мислат дека треба да се земе, односно не е секоја состојба за антибиотик. Мора да има заедничка соработка од сите институции во државата за да има соодветен начин за препишување на помалку антибиотици, што и основна цел на Светската здравствена организација, која води на вистина битка за решавање на овој проблем, додаде Корира де Суза. Во Македонија имат интердисциплинарен проблем на пропишување на лекови, рече доцент доктор Даница Павлич Ротар. Македонија треба да направи отворена дискусија за да се редуцира нивото на пропишување на антибиотици и истите да се пропишуваат само кај појаките инфективни заболувања. Во светот има зголемен тренд на намалено пропишување на антибиотици. Со организирани кампањи намален е процентот за користење на антибиотици во Данска, Шведска, Холандија, Норвешка и Шпанија. Пред неколку дена се одржа промоција на два документарни филма за лековитите својства на маслото од канабисот во Скопје. Промоцијата беше организирана од Канабис Клубот, кој продолжува со едукација и подигање на јавната свест за придобивките од користењето на маслото од канабисот.
Канабисот е легализиран во 10 европски земји и 20 земји во Соединетите Американски држави, вели Кирил Колекевски, активист во Канабис клубот. Дали треба да се легализира канабисот за медицинска употреба? Одруженијето Канабис клуб во Скопје вела дека иницијативата за легализација на канабисот почнала спонтано да се развива прво како групи на социјалната мрежа Facebook, на која се давали информации поврзани со неговите лековити својства, за потоа да се појави потребата да се формира одруженијето. Во исто време започнали подготовките за Конов фест од 2015-та, истакна за одва Кирил Колекевски. Со основна идеја рушење на бариерите околу канабисот и негова демистификација, на кој присуствува огромен број музички звезди групи. Впрочем, канабисот е исклучително лековита билка за која малку се говори, а тука вреди да се спомене факто дека канабисот е легален во десетици држави ни светот и 20 сојузни држави во Америка, и оваа бројка се зголемува континуирано. Пред неколку дена клубот Канабис ја одржа првата промоција на документарни филмови за лековитите својства на канабисот. Беа прикажани првата специјална репортажа за канабисот на доктор Санџај Гупта за неверојатната лековита мок која поседува маслото од канабис и филмот Бегство од лекот од таткото на маслото за канабис Рик Симпсон. Канабис клубот ќе продолжи со својата активност во едуцирање на македонската јавност за придобивките кои ги нуди канабисот и ќе работиме на подигнување на јавната свест за ова растение кое последниве 50 години е забрането за употреба. Филмовите се содржини од искуство на луѓе на кои маслото од канабисот им помогнало да излекуваат собствената болест. На наше огромно задоволство на промоцијата присуствува огромен број гости, додава Колекевски. Инаку последните неколку години во Хрватска и Србија се водат широки дебати околу прашањето дали и колку канабисот е лек и дали треба да се легализира, но и во повеќе земји на Балканот. Руските војници со надчовечки моки. Путин ќе опреми својата војска со роботски костуми кои ќе ги контролираат мозочните бранови и ќе ја зголемат силата и издржливоста на руските војници. Во борбени услови војниците опремени со овие костуми ќе можат да носат и до 300 килограми воена опрема. А британското кралско семејство доби женско потомство. Војводката Кейт Мидлтон утрово се породи во болницата Сент Мери во Лондон и на свет донесе девојче. Малата принцеза која утрово го израдува целото кралство е четврта поред за британскиот престол, зад својот дедо принцот Чарлс, таткото принцот Вилиам и братот принцот Џорџ. Роботските костуми кои ќе се изработуваат ќе ги контролираат мозочните бранови и ќе ја зголемат силата и издржливоста на руските војници. При борба војниците опремени со овие костуми наречени екзоскелети ќе бидат во можност да носат и до 300 килограми воена опрема и да извршуваат надчовечки подвизи. Овие роботни костуми, освен за војниците, ќе имаат примена при рехабилитација кај лицата со оштетени делови од централниот нервен систем и моторика. Раководителот на одделот за развој и производство на медицински инструменти при Обединетата корпорација за производство на уреди, Александар Кулиш изјави дека војникот со овие роботни костуми ќе може да прави неверојатни скокови, потези и да фрла тешки предмети. Политиката на наоружување на Путин успешно продолжува и покрај големиот притисок, санкциите и ниските цени на нафтата на светскиот пазар. Сопругата на принцот Вилиам, Кейт Мидлтон, денеска се породи во болницата Сент Мери во Лондон и на свет донесе девојче. Малата принцеза, која се роди утрово во 8 часот и 34 минути по локално време, е тешка 3 килограми и 300 грама. На породувањето присуствувал и принцот Вилиам, а мајката и бебето се во добра состојба. Во ова иста болница, пред нецели 2 години, се роди и првото дете на кралската двојка, принцот Џорџ. Малата принцеза, која утрово го израдува целото кралство, е четврта поред за британскиот престол зад својот дедо, принцот Чарлс, таткото принцот Вилиам и братот принцот Џорџ. Преку обуки за преквалификација на невработените лица за дефицитарните кадри во градот, Општина Охрид ќе намалува невработеноста во Охрид. За таа цел, Локалната самоуправа и Факултетот за туризам и угостителство ќе спроведат обука за готвачи со која невработените полесно ќе може да конкурираат на пазарот на трудот. Општина Охрид во соработка со Факултетот за туризам и угостителство ќе спроведува обуки за готвачи, како што објаснува деканот на Факултетот Сашо Коруновски, ќе вршат дообразување на невработени лица кои што долго време не можат да најдат работен ангажман. Коруновски додава дека преквалификувањето ќе биде во една од струките кои што ги нуди факултетот, со што невработените полесно ќе можат да конкурираат на пазарот на трудот. Ќе едуцираме десетина гастрономи, готвачи кои што претходно имале други
занимања и преку една изготвена професионална програма, тоа ќе го реализираме и се надеваме дека на тој начин ќе помогнеме и во намалувањето на невработеноста во општина Охрид. Ѓоко Апостолов, раководител на секторот за туризам и локален економски развој, нагласи дека овој проект настанал како резултат на анкетно истражување во кое компаниите од приватниот сектор ги посочили оние професии кои што се дефицитарни во градот. Сметаме дека со овие обуки ќе им се излезе во пресретина невработените лица за кои што ќе биде насочена оваа обука, меѓутоа и на компаниите кои што преку овие луѓе и овој вид на обука ќе можат да ги вработат. Тој луѓе така да на еден начин и ние да придонесуваме во еден тип на вакви активности. Од Општина Охрид додаваат дека и во иднина ќе продолжат со обуки на дефицитарните кадри кои биле детектирани при спроведеното истражување. Дали се намалува влијанието од нездравата исхрана која ни е презентираше Западот, а луѓето се повеќе стануваат свесни дека треба да се јаде здрава храна? Покрај отворените продавници за здрава исхрана, во Охрид може да се проба и вегетаријанска храна според рецептите од земјите од Среден Исток. Здравата вегетаријанска храна содржи витамини и минерали и може да служи како замена за кој било вид на месо. Охриѓани сложни дека луѓето треба повеќе да внимаваат и да внесуваат повеќе здрава храна. Дали се повеќе се подигнува свеста кај охриѓани да се хранат здраво? Големото влијание кое досега го имавме од Западот, преку презентирање на брза храна постепено се намалува, а големите порции, хамбургер, чикенбургер, чизбургер и слично, веќе се заменуваат со брза, лесно приготлива здрава храна. Во Охрид има се поголем број на продавници за здрава исхрана, а за прв пат во Охрид се отвори место каде се подготвува здрава вегетаријанска храна по рецепт од Средниот Исток. До сега 100% од оние кои го пробале фалафелот се и повеќе од стрикни и се враќаат повторно. Трендот денеска е да се јаде здрава храна, вегетаријанска храна. Ако изедеш една голема порција за 80 денари, е еквивалентно како да си изел стек или кое било друго месо. Охриѓани се согласуваат дека треба се повеќе да се избегнува тешката и мрсна храна и да се применува повеќе здрава исхрана која се базира повеќе на овошје, зеленчок и помалку масноти. Во секој случај треба да се храниме поздраво. Секако мислам дека тоа е за здрав живот. Треба да се избегнува зеленчок, овошје, се разбира, здрава храна. Домашно производство. Таа храна треба повеќе да биде на од растително потекло. Зеленчок и овошје. Треба да се применит. Здрава, здрава храна. Витамини. Фалафелот и хумусот, чија основна состојка е наутот, за прв пат се презентираат не само во Охрид, туку и во цела Македонија. Целта е да се навикнат луѓето дека треба постепено да ја сменат својата исхрана, односно да почнат да се хранат здраво, бидејќи оваа храна го чисти целиот организам. Додава Джозеф. Треба време за луѓето да разберат дека вегетаријанската храна е здрава. Не секоја вегетаријанска храна е здрава, туку само онаа која е полна со витамини и минерали. Односно, луѓето треба да знаат да ја разликуваат вистинската здрава храна. Усвојувањето здрава вегетаријанска исхрана не значи едноставно исфрлање на месото од исхраната. Здравата вегетаријанска храна се состои примарно од храна од растително потекло, како овошје, зеленчук, цели зрна, мешонки, јаткасто овошје и семки. Бидејќи акцентот е ставен на немесните извори на храна, вегетаријанската исхрана генерално содржи помалку масти и холестерол и типично вклучува повеќе влакна. Први мај помина, а по него ѓубрето остана. Сонцето и топлото време им овозможие на граѓаните солидно да го прослават 1. мај, но гледката која ја затекнавме утрово потребниците кои најчесто се излетни места за луѓето беше застрашувачка. Ѓубре, отпад, па и неизгаснати остатоци од запалени скари. Зад себе оставија несовесните граѓани кои вчера го прославија празникот на трудот. Убавите временски услови ни овозможија успешно одбележување на празникот на трудот 1. мај, но сликата која зад себе ја оставија граѓаните е застрашувачка. На тревниците на брегот на Охридското езеро се забележува многу ѓубре, отпад, дури и неизгаснати остатоци од запалени скари за кои граѓаните веројатно верувале дека најавениот дожд ќе ги изгасне. Случајните минувачи и локалните жители околу излетничките места незадоволни. Тие наместо да уживаат во саботната прошетка за 2. мај, утрово го поминале во чистење на крајбрежјето. Речи се секоја година излетничките места во градов и околинава ги посетуваат граѓани кои празникот на трудот 1. мај го слават со излети на отворено и скари. Следниот ден тие места се преполни со ѓубре и отпад.
И покрај високите казни во висина од 200 евра кои им се закануваат на граѓаните поради палење оган на јавни површини, само со една обиколка на излетничките места во Охрид, надлежните служби би можеле да доделат бројни казни. Пресметките на казните би достигнали и до илјадници евра ако секој преостанат комунален престап би се казнувал по 50 евра, како на пример фрлени шишиња, амбалажи, догорчиња, хартија и најлонски кеси. За волја на вистината, исклучок се мали од број граѓани кои поради својата совесност ѓубрето пред заминување го собрале во најлонски кеси за да го фрлат во еден од најблиските контејнери, патем или во градот. Празникот на трудот годинава е во сабота, па и покрај врнежливото време на излетничките места во Охрид можеа да се забележат мал број граѓани кои денот одлучиле да го поминат на прошетка во отворено. Уште жртви во природни катастрофи кои го зафаќаат светот. Деновиве големо невреме ја погоди државата Квинсленд во североисточна Австралија. Во невремето паднале 277 милиметри дожд и предизвикале обилни поплави каде животот го изгубија 5 лица и тоа во сообраќајни незгоди. Министерката за вонредна состојба Жоен Милер соопштила дека властите примиле околу 4000 повици за помош во рок од 5 часа, а биле извршени 60 спасувања од вода. Потоп се случи и во другиот крај на планетата. Главниот град на Куба го зафатиле поплави како резултат на поројните дождови кои ја зафатија Хавана и при тоа животот го изгубија 3 лица. Околу 10.000 луѓе се евакуирани од своите домови, а кубанските метеоролози ги предупредуваат граѓаните да бидат подготвени за дополнителни врнежи проследени со ветер со брзина од 100 км на час. Обилни поплави ја опфатија североисточна Австралија. Пет особи го изгубија животот во најновото невреме во државата Квинсленд, а премиерката Анастасија Паласчук истото го опишала како вонсериски потоп. Во невремето паднале 270 милиметри дожд. Паласчук синоќа потврди дека настрадале три особи, а полицијата подоцна објави дека се регистрирани уште два смртни случаи како резултат на сообраќајни несреки. Во првата сообраќајна несреќа загинале 74 годишен маж, 39 годишна жена и нивното 5 годишно дете, кога возилото се излизгало од мостот во Кабултур на 44 км северно од Брисбејн. Во другата несреќа животот го загуби 49 годишен маж и неговото тело е пронајдено денес, а двајца патници од истото возило успеале да се спасат. Во третата незгода настрада 75 годишен човек, додека полицијата успеала да ја спаси неговата 68 годишна сопруга, која била затекната на гранките од некое дрво. Министерката за вонредна состојба, Жоен Милер, соопштила дека властите примиле околу 4000 повици за помош во рок од 5 часа вчера попладнето по локално време. Во истото подрачје биле извршени 60 спасувања од вода заради обилното невреме кое го зафати овој дел од континентот, стои во изјавата на министерката на Квинсленд. Потопи во главниот град на Куба, Хавана. Поројните дождови кои предизвикаа големи поплави во Хавана однесоа три животи. Жртвите се 77 годишна старица, 43 годишен адвокат и 23 годишно момче заради удар од струја. Како најтешко погодени се водат три општини заради формирани свлечишта. Околу 10.000 луѓе се евакуирани од своите домови. На места се забележуваат паднати електрични столбови кои оставиле многу домакинства без струја. Сообраќајот и целокупното движење по патиштата е оневозможено заради поплавените и уништени патишта, а на места и срушени згради. Според локалните метеоролози, граѓаните се предупредуваат да бидат подготвени за дополнителни врнежи проследени со ветер со брзина од 100 км на час. На Детскиот литературен фестивал Ракатки 2015-та, кој по 11-ти пат се одржува во Скопје. Ученичката од Основното училиште Дебрца Моника Јончевска под менторство на наставничката по македонски јазик Татјана Новеска со песната «Мојот чудесен свет» ја доби првата награда. Основното училиште Дебрца за прв пат учествуваше на овој литературен фестивал. Наградените учесници од Скопје два дена ги угостија своите другарчиња од останатите градови од Македонија, а беа доделени 10 први, 10 втори и 10 трети награди за пријавените 100 учесници. На 11-тиот литературен фестивал Ракатки 2015-та за прв пат учествуваше ученичката Моника Јонческа од Основното училиште Дебрца под менторство на наставничката по македонски јазик Татјана Новеска. Овој литературен детски фестивал е во организација на Славка Арсова. Пријавени беа околу 100 учесници на конкурсот кој траеше до ноември 2014-та година, а веќе во декември беа прогласени победниците на наградите. Моника се представи со литературната творба «Мојот чудесен свет», а свеченоста беше во април месец, каде што
учесниците се дружеа два дена меѓу себе во Скопје. На 17. и 18. април имаше свеченост, фестивалот, приреди свеченост, каде што учесниците се запознаа меѓу себе, каде што ги читаа своите творби и се дружеа два дена со поети од цела Македонија. Моника е ученик во 8 одделение и досега ѝ е прв пат да учествува на ваков фестивал, а минатата година освои втора награда на конкурсот «Напиши писмо со ракопис на срцето», со што се здоби со парична награда од 100 евра. Би сакала куќа да имам, што над облаци лета, од небото пламен да примам и со него љубов да плета. Би сакала лошо, да ги бранам сите, во светов да нема кавги и убаво да ни минат дните. Би сакала сите бајки, вистина да бидат. Би сакала сите мајки за 8 март подарок да примат. Би сакала будна, секогаш да бидам. И магија чудна, би сакала да видам. Би сакала фабрика, да направам голема. Најубава да биде и секој да сака во неја да иде. Наставничката Татјана и наградената ученичка Моника им се заблагодарија на директорот на училиштето, како и на Општина Деврца за овозможените услови на овој фестивал, исто како и за нивната поддршка. На фестивалот беа доделени уште 9 први награди на ученици од цела Македонија, како и по 10 втори и 10 трети. Македонија доби уште една организација на Европско првенство, војпад во Кенда, кој ќе се одржи во спортскиот центар Борис Трајковски и на кој ќе настапат над 700 надпреварувачи од 40 земји од стариот континент. Председателот на Кендо Федерацијата во Македонија, сенсеј Златко Кескоски, истакна дека апликацијата за домакинство е поднесена уште во 2012 година, а добивањето на организацијата на ваков настан е од големо значење за промоција на Република Македонија. Македонија во 2016 година домакин на Европското првенство во Кендо. Салата Борис Трајковски ќе биде домакин на надпреварите кои ќе се одржат од 14 до 17 април 2016 година. А како што потенцираше председателот на Кендо Федерацијата на Македонија, сенсеј Златко Кескоски, нашата држава ќе биде представена онака како што доликува. На 28 мај во Токио имат генерално собрание на Европска федерација во рамките на светското првенство Кендо што се одржува во Токио, така да ние ќе присуствуваме и ќе биде тоа една презентација на можностите односно како тоа европско првенство ќе изгледа. Сенсеј Кескоски истакна дека апликацијата за домакинство е поднесена уште во 2012 година и нагласи дека Кендо Федерацијата со посветена работа успее да ја добие од организацијата на ова првенство. Очекуваме околу 40 држави, над 600 надпреварувачи и околу 800 присутни соси официјалните лица, така да тоа е еден мега настан, мега ивент, кој што ние, иако сме мала федерација и млада федерација, Кендо е 10 години присутна во Македонија, зедоме таков чекор заради популаризација и на спортот и вештината, меѓутоа и на македонската држава воопшто. Од Кендо Федерацијата објаснува дека за прв пат се случува некоја од државите од Балканскиот регион да добие организација на Европско првенство во Кендо и додаваат дека добивањето на организацијата на ваков настан е од големо значење за промоција на Република Македонија. Екипата на МЗТ Скопје е победник на 127-то поред вечно дерби со градскиот ривал Работнички, откако синоќа триумфираше на гости со 83-82. А кога сме кај кошарката и деталите за синоќешниот триумф на Атланта, со кој екипата за која настапува нашиот интернационалец Перо Антич обезбеди пласман во втората фаза од плейофот. Атланта со убедливи 111-80 победи на гостувањето кај Бруклин и со вкупни 4-2 во добиените партии се пласираше во полуфиналето на Источната конференција. Најефикасен кај Атланта беше Пол Милсап со 25 поени, додека по 20 поени запишаа Корвер и Керол. Перо Антич, поради проблемите со личните грешки на теренот, помина околу 10 минути без постигнат поен за неговиот тим. Во полуфиналето на Истокот Атланта ќе се соочи со Вашингтон, кој што претходно беше подобар од Торонто во плейоф серијата. Првиот меч од пресметката е утре во Атланта.
Времето во Македонија денеска сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дуваше слаб до умерен ветер од западен правец кој повеќе беше изразен во западните делови од земјава. За време на продолжениот празничен викенд ќе се задржи сончево и потопло време со мала до умерена локална облачност. Во сабота во попладневните часови ќе има услови за локален краткотраен дожд, а на почетокот на работната седница ќе има значителен пораст на температурата како на дневната, така и на утринската. Во понеделник температурата ќе се движи од 23 до 29, а во вторник од 26 до 32 степени. На одва следува метео. Почитувани, на телевизија Одва го следевте првото саботно издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија Одва.